Благодарам, председателка на комисија, колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Како изминува оваа расправа, ако може да се нарече расправа за избор на уставни суди, така се повеќе не можам да си го објаснам безсмислениот начин на избор на една ваква сериозна функција каква што е судија во Уставен суд на Република Македонија. Уставен суд кој што е по закон различен од извршната власт, Уставен суд кој што има сериозни ингеренции, уставни суди кои што ги бираат со 9 годишен мандат, да се бираат на еден ваков безсмислен, па би рекол и банален начин. Во демократијата има некои принципи, некои воспоставени пракси, и една од основните е кога се предлага нешто, тој што го предлага тоа нешто треба да го образложи. За жал, никој од СДСМ, кој што е предлагач на Љубомир Јолевски да биде уставен судија, не го образложи овој кандидат или неговата кандидатура. И не знам дали ме срам, или до толку нема човек во пратеничката група на СДСМ кој што цврсто ќе застане позади овој предлог и ќе се обиде низ аргументирана дебата со опозицијата да не убеди дека ете тоа е вистинското решение за уставен судија. Иако повторно ќе кажам ваквиот начин апсолутно го сметам за безсмислен и е мешање на законодавната во судската власт. Меѓутоа, за тоа иако можеби начелно ќе се сложи некој од владачкото мнозинство дека треба да се промени овој начин и треба да се измисли некаков нов начин, дали преку посебен закон, дали преку закон за спроведување на устав, да се дефинираат критериуми и начинот на избор со што Уставниот суд ќе ја добие полната автономија која што треба да ја добие за да биде функционален. Меѓутоа, за жал, караванот си врви и првиот дел нема да го кажа. Идеме понатаму. Ај што никој не го образложи предлогот, јас искрено не знам дали самиот Љубомир Јовевски ја прифатил оваа номинација. Затоа што ние кога баравме да сите овие кандидати кои што се предложени за членови на суди, односно на Уставниот суд, дојдат тука на комисија да бидат присутни во собранието и да си ја образложат кандидатурата, да поразговараат, да аргументирано дебатираат со пратениците за да им постават одредени прашања како би можеле да дојдат до реален заклучок дали одредена личност заслужува и треба и може пред се да ја извршува функцијата судија на Уставен суд. Така што јас имам дилема воопшто дали Љубомир Јовевски ја прифатил оваа кандидатура на СДСМ да биде член на Уставен суд. Биографијата доставена до нас е во трето лице, така што повторно не можам да заклучам дека тој сака да биде судија на Уставен суд. Особено што господинот Љубомир Јовевски е роден на 3 јануари 1954 година и моментално има 68 години. За другите, сите, буквално сите останати граѓани во Република Македонија, овие години значат уживање во пензионерските денови. Освен за Љубомир Јовевски, кој што сака уште 9 години на грбот на граѓаните да биде функционер како судија на Уставен суд. Затоа што сметам дека Уставниот суд има и текако сериозни ингеренции и мора човекот да ни образложи дали ја прифаќа кандидатурата и дали е подготвен да се фати во костеж со проблемите кои што ги имаме во ова општество, а кои што се во директна надлежност на Уставниот суд. Затоа што во
Уставот на Република Македонија во член 108 е наведено дека Уставниот суд на Република Македонија е орган на Републиката која штити уставноста и законитост. Многу сериозна обврска. Да ја штити уставноста и законитоста во држава во која што секојдневно во континуиран период има сериозни дилеми од аспект на уставност на одредени процеси или кршење на уставот, а да не зборам од аспект на законитоста на одредени законски решенија. Понатаму во Уставот е пропишано дека во член 109 Уставниот суд го сочинуваат 9 суди и дека собранието ги избира судиите на Уставниот суд со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Мандатот на судиите трае 9 години без право на повторен избор, како што реков. Уставниот суд избира председател од своите редови за време од 3 години и без право на повторен избор моментално, нели, откако е именувана, значија ова владеачка гарнитура кацарска, таа експресно стана председател на Уставниот суд. Исто, она што е највеќе спорно покрај овој дел е тоа што судиите на Уставниот суд се избираат од редот на истакнати правници. Тоа е убаво дефинирано во Уставот, се е јасно, меѓутоа немаме законско и процедурално разработување на начинот на избор на суди, односно пред начинот на предлагање, со посебен акцент на критериумите, што значи истакнат правник и какви критериуми треба да исполнува одреден кандидат за да биде воопшто предложен за судија на Уставен суд. Вака истакнат правник, владеачкото мнозинство се и толкува дека и Тања Васич Бозаджиева како чиновник во Министерство е истакнат правник и не знам, можеби и некој кандидат кој што воопшто не се занимава со право, нема пречка да биде истакнат правник, затоа што ако може вакви кандидати да бидат истакнати правници, не гледам пречка зашто и некои луѓе кои што воопшто не се занимавале со правото да бидат предложени по логиката на СДСМ. И ДУИ. Уставниот суд во членот 110 има пропишано во Уставот на Република Македонија има пропишано сериозни надлежности. Тоа одлучува за согласноста на законите со Уставот. Значи, доколку се донесе некој закон во собрание, единствен кој што може да го спречи или да го стави вон сила тоа законско решение или одреден дел од законското решение е Уставниот суд. И тука е една од ситуациите, само една од многуте причини зашто СДСМ го партизира брутално Уставниот суд, затоа што свесни дека ќе одат во опозиција, наредните 9 години ќе имаат алатката во своите раце тоа Уставниот суд за да одредени сериозни реформски закони кои што откако ќе бидат срушени од власта и ќе дојде некоја проевропска и промакедонска власт е спремна да ги прави, ќе се обидат да ги рушат преку Уставниот суд и тоа е некоја формула која што е видена во минатото. Потоа, Уставниот суд одлучува за согласноста на други прописи и на колективните договори со Уставот и со законите. Значи, потоа, исто надлежност на Уставниот суд е да ги штити слободите и правата на човекот и граѓанинот што се однесуваат на слободата на уверувањето, совеста, мислата и јавното изразување на мислата, политичкото здружување, действување и забрана на дискриминација на граѓаните по основ на пол, раса, верска, национална, социјална и политичка припадност. И ова се сериозни надлежности, ако земеме да ја изанализираме ситуацијата во Република Македонија и во општеството генерално, колку секојдневно се кршат овие човекови права од секој поединечен аспект, колку граѓаните не успеваат правдата да си ја најдат, да дојдат до правдата, да стигнат до правдата во домашните институции, апропо колку
пресуди има против Македонија во Европскиот суд за човекови права, така што не случајно довербата во генерално правосудниот систем ни е само 8%, а после одредени случувања изминатиот период најверојатно и многу пониска. Потоа Уставниот суд решава за судирот на надлежностите помеѓу носителите на законодавна, извршната и судската власт. И верувате дека ликови како Добрила Кацарска, како Тања Васич, како Љубомир Јовецки ќе се спротивстават на оваа извршна власт и на владата на СДСМ и ДОИ. Они ги предложиле, они ги избрале и народ сега треба да очекува дека они ќе ги коригираат промашувањата на таа владеачка гарнитура. За жал во Македонија се е можно. Потоа одлучува, односно решава за судирот на надлежности помеѓу органите на Републиката и единиците на локалната самоуправа, како нели четврта власт од државата. Одлучува за одговорноста на претседателот на Републиката. Уставниот суд има една таква надлежност, меѓутоа, гледајќи ја поставеноста, профилот на кадрите, интегритетот на самите уставни суди, ова може да се случи само доколку Пендаровски прифати да даде оставка и да одиме на тројно изјаснување на граѓаните, кој што како предлог дојде од ВМРО ДПМН, па да победи кандидат на ВМРО ДПМН, тогаш ќе видите како одма овие уставни судии проактивно ќе се обидат да го рушат тој кандидат за председател, кој што не е по нивен терк, а нормално ќе спијат мирно и нема да работат се додека Пендаровски или некаков друг кандидат од СДСМ е председател на држава, затоа што некој напомена и претходно овој уставен суд единствени одлуки кои што ги носи е да се го смени самото име од Уставен суд на Република Македонија во Уставен суд на Северна и да се ги зголеми надаместоците и платите. За се друго или е ненадлежен, или му стојат во фиока и не ги отвара тие предмети, посебно зборам предмети кои што тангираат во делот на неуставното постапување на оваа извршна власт. Одлучува за уставноста на програмите и статутите на политичките партии и на сдруженијата на граѓаните. Уште една алатка да се дисциплинираат неистомислениците, да се удира по политичките партии, меѓутоа и сдруженијата на граѓаните. И сега, како овој уставен суд, во согласно со своите надлежности, не се заинтересирало да ја разгледа уставноста на програмите на сдруженијата на граѓани кои што никнуваат во Република Македонија во последниот период, а се поврзани со бугарската, големо бугарската, се извинувам, хегемонистичка пропаганда во Република Македонија. Зошто овој уставен суд не седнал, не ги разгледал тие програми и не утврдил неуставност на истите со цел тие сдруженија на граѓани да не бидат формирани. Туку ја извршната власт ја трга оваа надлежност од Уставниот суд, формира некое паратело таму во владата, кое што ќе утврдува за имињата на тие здруженија, дали ќе биле дозволени, не биле дозволени, така натаму. Све некакви правни преседани во оваа држава, откако ова владеачко мнозинство на власт, се со цел да се прикаже дека демек некако се реагира на незадоволството на јавноста, без да има никаква суштинска разрешница или никаков суштински ефект од тоа што го работат. И нормално одлучува и за други прашања, утврдени со Уставот на Република Македонија. И сега ова се, како што реков, сериозни ингеренции. Имаме Уставен суд кој што или не е функционален, или не сака да биде функционален и нема никаква добра во општеството. И јас сум должен како пратеник кој што овде аргументирано дебатирам, сакам да дебатирам со колегите власта, да слушнам различни размислувања кои што за жал ги нема, ниту да го образложат овој предлог, меѓутоа барем да слушнам дали било кој
од СДСМ, пред да го предложи и да се потпише на предлогот за Љубомир Јовевски да биде уставен судија, поразговарал со господинот Јовевски. И го прашал, почитуван господине Љубомир Јовевски, дали прифаќате СДСМ да ве кандидира за судија во Уставниот суд. Бидејќи е безсмислена постапката, овдека може секој пратеник по комисијава да си предложи човек кој што ќе му прв дојде на памет и ние ќе тераме овдека постапка, ќе дебатираме, ќе носиме одлуки без човекот да дојде тука да ни каже дали прифаќа првенствено кандидатура за судија на Уставен суд, дали е свесен со надлежностите, дали прифаќа и може да ги извршува тие надлежности кои што му следуваат како уставен судија, и нормално некој да го образложи зошто токму тој во конкретниот случај денешен Љубомир Јовевски е предлог на СДСМ. Вака е парадоксално. Еве се најавува во јавноста дека во ноември ќе има пензионирање на некои други уставни судии. И доколку вака ништо не се смени, јас најсериозно ќе направам лично како пратеник една безсмислена листа за да ја покажам безсмисленоста на овој начин на избор на судии од многу луѓе кои што сметам дека треба да бидат уставни судии и ќе барам подршка овдека без да ги прашам истите, без да дојдат тука да се изјаснат, без да образложам да бидат ставени на расправа на комисија. Не знам дали ја разбирате безсмисленоста на овој начин на избор. Да не зборам дека воопшто во собрание диалог власт-опозиција нема, па барем и неформално да се образложи зошто, кои се причините човеков кој што има 68 години, кој што е единствен, верувам дека е единствен во оваа Република Македонија, на 68 години да не е пензионер, туку да извршува функции во моментот државен јавен обвинител, а согласно праксата и искуството на владеечко мнозинство сигурно ќе биде изгласани за судија во Уставен суд наредните 9 години. Единствен во држава кој што на 68 години и наредните 9 години нема да биде пензионер, нема да ужива во благодетите на пензионерските денови, како сите останати граѓани на таа возраст, туку ќе биде се уште државен функционер. И во делот на парадоксите кои што овдека ги имаме, дури еве да го смениме делот на Уставот каде што се дефинира дека судија во Уставен суд може да биде истакнат правник и дека мандатот му трае 9 години, запирка освен за Љубомир Јовевски кој што ќе биде судија во Уставен суд доживот. За да не се вака губи време. Оти човеков доживотно мора да биде функционер за разлика од сите други граѓани во оваа држава. Во самиот устав е дефинирано и дека покрај тоа што кандидатот за уставен судија, односно уставен судија може да биде треба да биде истакнат правник и да не биде член на политичка партија. И јас тука исто така имам сериозни сомнежи за овој кандидат Љубомир Јовевски. И затоа сакав да биде тука за да го прашам. Дали е член на СДСМ? Многу просто прашање. Ако веќе менуваме закони за полиција, за царини, за не знам какви се државни службеници, им се забранува на луѓево да бидат членови на политичка партија, кој што можеби не е согласно уставот, меѓутоа еве немаме уставен суд, никој не се произнесува, окей, прифаќам, изгласано во собрание. Не може бе полицаец да му бараме да не биде член на политичка партија затоа што така стои во закон. Овдека во устав стои дека не треба да биде член на политичка партија за да биде уставен судија. Никој не кажува дали е член на СДСМ или не е. Никој не образлага. А имам, како пратеник, основано мислење дека е член. Зошто го велам? Затоа што он кариера гради во време на СДСМ. Функциите ги добива во време на СДСМ. И би го прашал уште едно многу прашање што мене лично ми е битно. Со оглед на тоа што кариерата ја почнува во бившиот систем, па веќе тоа може да се каже дека историја и сите веќе знаат како се добивале функции во бившиот систем,
нормално наклонетост, починетост кон тогашната единствена комунистичка партија и нормално некои држави кои што сега се многу пред нас и се многу успешни во секој поглед, поуспешни од нас, направиле ветинг во судството. Па сите тие функционери ги ставиле на повторен тест, за да во демократскиот систем, во кој што сме се одлучиле после 90-91 да бидеме една модерна европска демократија, истите суди да бидат ставени на ветинг во оваа држава. За жал, такво нешто се нема случајно. И тој, и во ова CV негово напишано, и проверено на стенограмите во собранието, во фамозната 1996 година, кога во еден ден, во само еден ден, без присуство на опозиција, значи нема опозиција, само власт, само СДС, се избираат 600 суди во Република Македонија, 600 суди кои што го минале само филтерот на партијата СДСМ и се доставени како кандидати да бидат суди избрани од СДСМ во еден ден, без опозиција, во 1996 година, нешто налик на комунизмот. Во стенограмите стои дека Љубомир Јолевски во тој ден е избран за судија во Уставниот суд Скопје 2. Основниот суд, во Основниот суд Скопје 2 во 96 година. Во тој еден ден, кога на комунистички начин се наредиле 600 судии по основните судови во Република Македонија. И јас сакав да го прашам господинот Јолевски, дали вие во 1996 година бевте назначен за судија во Основниот суд Скопје 2 по предлог на политичката партија СДСМ на недемократски, тоталитарен и комунистички начин. И да може да аргументирано дебатираме, може би имало некој друг Јолевски, може би овој двојник, може би не се работи за иста личност, може би се работи за иста личност и од тоа ми зависи личниот избор како размислувам по однос на тоа како Јолевски ќе се постави во Уставниот суд. Значи, најголемиот срам во правосудството, кој што се има случајно во Република Македонија, во таа фамозна 96 година, кога во еден ден СДСМ назначува 600 суди, кандидат бил или не Љубомир Јолевски, ме многу битна информација да знам, меѓутоа, за жал, го нема да го прашам, а не верувам и дека некој од владеачкото мнозинство ќе ми го образложи тоа прашање. Откако бил избран за судија во Општинскиот суд, Основниот суд, како и да се викал тогаш, за многу кратко, експресно, во исто еден таков режим без опозиција со СДСМ на власт, станува вршител на должност председател, пошто бил избран и за председател на Основниот суд Скопје 2 за мандат од 4 години. Како судија со повеќе од 15 години работно искуство постапува по предмети од кривичната област. СДСМ на власт, избран за судија, СДСМ на власт, избран за председател. Дали е член на СДСМ или не е? Или е само послушник? Потоа ја започнува во 2003 година јавно обвинителската кариера. Погодувате исто во време на власт на СДСМ. Почнува како заменик јавен обвинител во јавното обвинителство и замислете на Република Северна Македонија. Истакнат правник, на своето CV ни кажува дека на 10 април 2003 година станувал заменик јавен обвинител во јавно обвинителство на Република Северна Македонија. Во 2003 не постоела Северна Македонија. Не можело јавното обвинителство така да се именува.
Оти уставните измени знаеме кога се случија. И правнички гледано, во таа година тој станал заменик јавен обвинител во јавното обвинителство на Република Македонија, по однос на датумот на кој што го наведе. Ама нормално, кога си поданик на одредена власт, мораш да ги почитуваш сите наредби од таа власт и ќе пишуваш северна секаде. Па требало тоа или не требало, ќе пишуваш секаде северна и замислете во 2003 година имало јавно обвинителство на Република Северна Македонија. Истакнат правник, кој што треба да ја штити уставноста и законитоста во оваа држава. Не знае сиви да напише. И нормално си тече неговата јавна обвинителска кариера, за да во 2017 година, на 25 декември 2017 година, некој период од како СДСМ доаѓа на власт, го избираат за јавен обвинител на Република повторно Северна Македонија, која функција извршува и до ден денес. Значи, вака некои во природните науки има некои природни законитости и одма можеме да извлечеме една аналогија дека штом СДСМ е власт, Јолевски напредува во кариерата. Тоа е законитост. СДСМ на власт, Љубомир Јолевски напредува во кариерата. И мислам дека ми е основано и логично прашањето што сакав да го поставам на господин Љубомир Јолевски. Еве, ако не гледаш, во што не верувам, од искуство кога сме расправале, односно дебатирале по извештаите на јавното обвинителство, тоа освен што физички е присутен тука, ниту некогаш ни се обратил, ниту некогаш ни одговорил на нашите прашања, туку само чека да помине времето и што побрзо да му мине денот. Па така еве, ја го замолувам, доколку случајно еве гледа, да ми одговори едноставно на прашањето. Дали е член на СДСМ, зошто с неговата кариера, односно именувањата и напредувањето во кариерата се поврзани исклучиво со СДСМ, и дали во 96 година, во тој фамозен еден ден кога били избрани 600 судии по предлог на СДСМ, бил и тој помеѓу тие 600 судии. Не мора да доаѓа тука кога не сака, може еве јавно да ни одговори и да ни каже дали ова што го говориме е вистина или не е вистина. За да знаеме како да се поставиме спрема него. Понатаму во неговото CV, инаку за јавноста тоа е една страничка. Замислете за Уставен суд кој што 9 години, ајде да не кажам грубо, ќе паразитира на буџетски средства, ама ќе живее од буџетски средства огромни на граѓаните на оваа држава. Доволно да имате едно ливче, една страничка и никаква дебата, никакво образложение и да не сте ни тука да кажете дури дали прифаќате. До толку е банално се. Од другите активности, покрај овие во правосудството во смисла на судија и јавен обвинител, тој известен период бил претседател на управен одбор на Академија на суди или јавни обвинители, во 2 мандати бил член на председателство на Сојузно здружение за пенологија во Република, сегде му е Северна Македонија, без разлика на периодот, и на собрание на Здружение за кривично право и криминологија на Република таа Македонија. Исто така бил член на Комисијата за полагање на правосуден испит. Учествувал во повеќе работни групи за изработување на нацрт закони од областа на правосудството, кривичниот законник, законите за кривична постапка, за обвинителство, за судовите, за академијата, за суди јавни обвинители, за прекршоците, за извршување на санкциите, за советот на јавните обвинители и други. Замислете сега. Он учествувал во сите овие закони, во пишувањето, во креирањето, во изменувањето. Од друга страна имаме правосуден систем во кој што доверба имаат 8% од граѓаните, и од трета страна
е дека неефикасноста на правосудниот систем, нереформирањето на правосудниот систем е една од најголемите критики кои што ни доаѓаат од сите релевантни меѓународни институции. Па он ова треба да го скрие. Човекот кој што доживеал тотален неуспех во креирањето на правосудниот систем, вели да, јас учествував во тоа. Јас сум горд што Македонија има 8% доверба во правосудниот систем. И јас сум горд на тоа што сите во меѓународната јавност, релевантни институции, во сите извештаи можни, не критикуваат во делот на ефикасноста на судството, во делот на немањето на правда, во делот на се она што значи немање на реформи во правосудниот систем. Ете, таков калибар се предлага за уставен судија, а ние немаме можност да го прашаме во кој дел учествувал, што е неговата заслуга во овие закони, може би некаква добра работа има човекот направено, може би некаква голема дебата, аргументи. Тоа е принцип на демократија. Јас не знам на кој начин да ја перципирам на друг начин демократијата. Не е демократија, имаме 61 и ќе правиме што сакаме, ние гајле за вас. Не е тоа демократија. Не е тоа европска вредност на која што секојаш се повикуваат. Не иде така. Вие тонете, ама ми е гајле за вас, државата тоне. Државата губи. Не може да биде целиот народ заложник на криминалите на Заев и таа болумента околу него и да прави што му текне во оваа држава за да се заштити. Се исели народот. Не знам како не разбирате. Од вакви глупости, од вакви баналности више нема да има народ во оваа држава. Прошетајте малку по населените места. Во селските средини баби само излегува. Нема луѓе и дедовци, нема луѓе. Младите си отидоа. Отидете на автобуските станици. Во сите градови во Република Македонија. Секојдневно автобуси се оцелуваат оваа држава. Не може би сите да бидеме заложници затоа што Зоран Заев криминално се збогатил и затоа што Зоран Заев треба да става негови послушници на сите позиции за да може да ги штитат неговите криминали. Или Јолевски ќе прави се и се што во оваа држава, ќе мести луѓе во роби, нема да покрену обвиненија за оние што вистински се огрешиле и Заев му кажал ќе те ставам уставен судија и 9 години ќе имаш имунитет. Абе се се менува, луѓе, се се менува. Па и тој имунитет. Ке има одговорност. Преку глава му е на народот више од такви глупости. 30 години, 31 година му е преку глава на народот од такви глупости. Ке пукне тој балон. Ке има одговорност. Дали на 68 или на 78 години ке има одговорност за секого. Затоа, иако не верувам, ама се надевам, ете, потајно на пратениците од владеачкото мнозинство дека ќе размислат дека не може веќе вака. И не само за уставен суд. Милион проблеми има во општеството. Рак рана е тој поданички однос. Ќе одработиш за власта, ќе добиеш награда. И ќе молчиш тука во собрание и нема да се појавуваш и нема да аргументираш ништо. Човек да се пособнува дали општо човеков, мислам, нити има изјава јавна. Ја не знам дали човеков знае дека го предложиле за уставен судија. Му кажал ли некој? А за него во јавноста можеме да слушнеме многу интересни работи. Тоа е еден од, нели како што реков, директни виновници за рекордно ниската доверба во правосудството до 8%. Рекордно ниско. Значи, овие што требаше да прават реформи во правосудство, што дојдоа на крилата на нема правда, нема мир, рекордери у катастрофа по немањето правда. И овој, пошто ги пишувал законите, овој е директен виновник. И тој го предлагат за уставен судија.
и го наградуваат, нели? Паралелно и со добивалка царска. Сите мали деца знаат зашто тоа го прават. Мали деца знаат зашто тоа го прават. Ама пука тоа више. Се мешаше во работата на обвинители Јолевски. Директно преземање на процесни действија во предмети кои не се во надлежност на јавното обвинителство, па повлекуваше жалби таму на еден олигарх. Лошо менаџирање на сметка. Значи има блокирана сметка, блокирани сметка по основните обвинителства. Да не збореме лошо менаџирање на ресурси. Таму се опремува, се прави зграда, намештај на СЈО, тоаш нели овие звездиве таму беа Катица Јанева, па им тука снима документарци, па им купува све живо и диво и тоа стои сега така. Чекаме некој убав ден кој знае што да се случи. Важно, пиарот тоа што работеше на максимум е Чарлиеви ангели, така ги викаа, Чарлиеви ангели. Тоа беше хит. Звезди, турбофолк, турбофолк власт, како да кажам, турбофолк власт. Сега да ги прашаш што е со тие, ништо стоја така. Ќе види. Важно купив. Се фалеа со некакви си истражни центри, па требаше јавното обвинителство да ги преземе истражните действија, па не знам што како се менјаат закони. Ништо. Стојат. Формирани на хартија, ресурси никакви. Ниту човечки, ниту пристап до датабази, ништо, нема, не функционира. Пак сме на нереформиран систем, пак МВР прави кривични пријави, пак овие, како да кажа, шминка некаква прават, колку да кажа дека нешто направиле. Во ефектива нула. И ово ги руководи. Ово Јолевски се фали дека, нели, толку години бил во јавното обвинителство, државен јавен обвинител, моментално ги гледаме неговите извештаи. Така што во јавноста контроверзно постапување во присуство на состаноци со извршна власт, се координира и лица кои што потенцијално било осумничени, оти таму, знаеш, се договара. Значи, ја ќе се пријавам, ама некај Јолевски, кај Русковска, некај Петко, кај Станко. Како ја сакам? Оти некој за, не знам, таму кебапчиња, притвор, затвор, робија 100 години. Ама некој ќе си се договара, ќе си преговара, Јолевски, Заев, ќе му одговара, ќе му договара што му одговара и така натаму. И правда вика имало. Правда? Што велат Србиве, мало сутра. И еден поранешен, за среќа поранешен премиер, само не би гестикулирал на неговиот начин, не ми доликува. Неколку пати е предлог на извршната власт, токму од СДСМ, немаме одговори. Бил ли во тие 600 судии 96-та, како што пишува во стенограмите на собранието, кога во еден ден биле ставени 600 судии и он не ли бил? Како се СДСМ на власт, Јолевски некаква функција добива? Да беше тука да го прашаме, нема. Меѓутоа, никогаш не покажал независност во однос на предметите кои што се, да кажеме, поврзани со високи функционери на СДСМ. Еве, деновиве се актуелни пак тие белосветски криминалци, балкански наркобосови, како ја се викаат, ги убиваат, се пресметуваат што и да прават. Еве, едниот таму го судија пак македонски пасош има. Валиден. У ова собрание, у друга сала, само у пленарна, министерот Спасовски овдека не убедуваше како тоа завршено било процесов, тие што сликале двајца биле криви и пасошите биле поништени. И завршена била постапкава. А секој ден по медиуми, овие си се шетаат кој швајцарско сирење по границите со македонски пасоши. Како тоа може? И сега тука Јолевски не ја разработил приказнави предметот. Него не убедува дека, па тоа е, тие у кабина што работат службениците, тие се виновни, они признаа вина, кој 3 месеци, кој 6 месеци, кој условно, и скандалот е завршен. 250 белосветски криминалци има не фалц, регулар македонски пасош.
на лажна идентитет. На постоечки идентитет на човек кој што живее во оваа држава со друга слика. Не знаат ли каков криминал е тоа? Ту влади паѓаат во светот, во нормални демократи, зборам за така. Влади, премиерот излега кажува, вика, крај дечки, оставка, ова е сериозна работа. Јоје Левски за ова нема да го слушнете да се изјасни. Некој ќе не убедува дека ете тие сликарите таму, административците, службениците, тие се виновни и завршен предмет. Ова дрогава што више оно легално бидно, производство на дрогова држава легално е више. Више тоа е најнормална работа. Легална работа стана дрога во Македонија. Началници, командири, да не зборам инспектори во СВР, они дилат дрога, шверцуваат дрога. Ги фаќаат таму од ДЕА, од американциве, командири фаќаат таму прилеп. Јој Левски го нема тоа да коментира. Оние што треба да не заштитат, што треба да спречат недозволена трговина дрога, они шверцаат и дилат. Секојдневно во јавност има кој, не знам, дилер за кој инспектор работи, за кого дила, па овој го штити, па не легат затвор, То нема Јоје Левски за тоа да се занимава. Затоа бе 8%. Затоа 8%. И сега тој Јоје Левски ќе упропасти целиот правосуден систем, треба да го наградат да биде уставен судија наредни 9 години. До 77 години да цица на државна сметка. Па замислете, дури тогаш го почувствував кај него, дури срам еден почувствував во прв пат, дури непријатност, нелагодност, сепак човекот е во сериозни години и има така позамашно искуство во јавно-обвинителската дејност, ама кога го објаснуваше како он бил во притвор и катица на рака му ги напишала предметите, на кого он да ги распредели од ова СЈО, пошто нели оваа Лапсија Чарли Венгели, пошто ракетираше, и се тоа он тоа на рака, па он писма 3 пати носел, он ја прашувал по онаму, а тоа беше банално и смешно да го гледаш човеков како се препелка, како се труди да објасни нешто што на мало дете не можеш да му го објасниш дека висти. Лапсенова рекетирала, како да ви кажам, звездава на СДСМ, мајчки носеа по митинзи, мајчки носеа СЈО века, ова рекетар, оти, нели, с ким си такав си велат србите, и ово е сега за оправда све тоа, да некако направи, да продолжи рекетот, да продолжат да ги луѓево да ги рекетираат и да продолжат да ги оценуваат, ово е на хартија, на ливче, на рака, со пенкало, без пенкало, со мастило, смешно, мислам. И човеков сега уставен судија. Ќе го сочуваме, ќе го најдеме, архиви постојат. Ќе има одговорност во оваа држава. Јас реков, ова пука балонот, не може вечно. Видете, и некои претходно мислеле дека вечно ќе владеат. И токму затоа паднале. Така и овие. Заев мисли дека вечно ќе владее. Нема вечно. Не бива. Пука. Балонот пука. И после иде одговорност. После иде затвор. Секој што се огрешил ќе се одговара. Тоа е. Таква е демократијата. Овие, пази сега, генерални секретари двајца, еден по друг. Прво Рашковски, овој, како се викаше, па Зекири. Двајца генерални секретари на влада се основа, тоа што се шетаат плюс, али се осомничени за криминали, финансиски криминали, ама пази, никој од министриве не е испрашан. Оти они ништо не знаат. Оти генералниот секретар во влада е Боки Батина. Он прави тендери, он што сака. Он вика у МВР, ти ќе имаш ваков тендер, ја ќе ти го продам. Спасовски не знае. Не е испрашано да видиме, да не случајно, извини министри, ти си дал ваква наредба. Да не случајно некој друг министр е замешан у нешто ова. Да не случајно премиеров, не да е Боше с краја бил замешан у некаков криминал. Нив не ги вика. А овие, ќе ве жртвуваме малку, ќе глумиме лудило пред јавноста, дека сте у притвор, те затвор, те притвор, вие ќе си шетате, ќе се спушти тензија во јавноста и ајде,
повторно на слобода. Такви се. Ја не знам друг начин како да ги опишам. Како владеат овие. Нема друг начин. И сега овој уставен судија, а колку е експедитивен кога треба да извршува нарачки. Ова име Вилма Русковска, ова име битка за пазар. Саќаш, во мафијашките кругови има реони кој каде рекетира. И така овие имаат поделено региони кој каде ќе рекетира. Ама сега се измешале. И оваа Русковска сега више силна мисли ќе биде на местото на Јолевски, оти он ќе биде уставен судија. Они се више си имаат испланирано, и она се осилила више и ќе шириме бизнис, ќе шириме рекет, удрила по функционер на ССМ иду и проблем. Експресно човеков Јолевски, експресно. Како не беше експресно за сите претходни овие случаи што ги кажа. Експресно ја суспендира по волја на владачкото мнозинство. Како смее било кој оваа држава да се дрзне да осомничи функционер на ССМ за криминал. Тоа е забрането. Одма санкција. Така оваа одма експресно Јолевски ја суспендира, па имаше таму глуматарење, па не знам советно обвинители, па и тој човеков не го знам, и тој се препелкаше да објасни како, зошто, лево, десно, правно, неправно, колку да не го разбере никој. Фрска нема. Така функционираат они. Тоа е систем. Систем на рекет, систем на уцени, систем на притисок. Преку извршната власт, преку судската власт, која што директно ја поставува оваа извршна власт. Така. Ама, ќе дое крај на тоа. Цела јавност по медиуми се зборува, се пишува, и има институт подопрен глас, како може да реагира јавното обвинителство, дека оваа Вилма Русковска се замешала и во некој бизнис на Спасовски. Па требало и Оливер Спасовски како министер да биде викнат на распит. Па требало да има предистрага, па може би истрага. Ама вака, експресно Јолевски, бам, суспензија, распореди на овие нашиве други што се уште послушници и никоме ништо. За некој период, да. Меѓутоа, ќе видиме за понатаму. И сега можам да редам милион криминали и скандали на владени партиски функционери на СДСМ, пошто уредно си водам евиденција во табела, од како се власт од 2017 до 2022. Уредно, прецизно, педантно, како Јолевски можел да постапи, требал да постапи, ама не постапил. Ова ми е само вака една скратена верзија заради говорите, инаку објаснувањата се позамашни, поголеми и може и една докторска дизертација да се напише. Нема цела да ја читам, ама ќе наповедам некои посуштински елементи каде Јолевски не постапил како што требало. Целата македонска јавност беше сензибилизирана за пожарот во модуларната болница во Тетово. Целата македонска јавност без исклучок. Живи луѓе изгоря. Месеци, година, лево, десно, ваква истрага, онаква истрага, од Македонија, од Германија, од ова, ќе се преведува. За да на крај додеме до ситуација дека главниот виновник бил кабелот, па поради поголемиот притисок на јавноста, сега најдоа најдобриот доктор таму во Тетово да биде виновен. Не е виновен овој Венко Филипче, што незаконски поставил модуларна болница. Што нема таа модуларна болница стандарди кои што треба да исполнува една болница. Он нема да одговара, пошто со заев возат мотори, кватроцикли, како да се викаат тие. Он нема да одговара, кој што дозволил тоа да се постави да се случи, ама таму некој доктор, кој што цело Тетово вели дека е најдобриот, најуслужниот, најкомуникативниот доктор, него го нашле да одговара. Така Јолевски функционира. Јовески.
Имавме дипломат на мисија во ОПСЕ, уапсен во Белград. Нема кај нас ништо. Ни апсат луѓе, ги ставаат за дипломати, разноразни сумнителни криминалци, ништо. Еве Јолевски, него слушнавме за оваа убава вила на Шилегов. Како, од каде? Овој градоначалников, бивш на СДСМ. Јавноста прашува, слики се нудеа, се слика, дивоградба била, не била, искористил влијание политичко, не искористил да изгради, имал доволно пари, немал, значи камо бе Јолевски да излезе да каже нешто за Шилегов. Ој куќа продаде, градска куќа, изградена, комплетен проект, што требаше да се всели администрацијата на град Скопје. Нема бе истрага таму, кај се парите? Овој бившиот градоначалник на Ѓорче, овој Наумовски откако сакаше да купи 2 машини за перење за 25.000 евра, откако излезе во јавност се повлече, нема бе за него нека предистрага, истрага, сакал да прави криминал, не сакал да прави криминал. Бизнисиве сега со струјава што растат секој ден. Е сопруга на директор на катастар лиценца добила. Како тоа? Испитано, не испитано, судирни интереси, влијание, криминал, европска држава, европски вредности, членство во Европска унија, скрининг, датуми секојдневно, абе лудила, цвета држава. Јас моите информации велат не е така во Европска унија, таму си владее право. Таму не може вакви работи да се случат, а да нема одговорност кривична или соодветна, или разрешница соодветна, можеби не е вистина, се информира јавноста. Па кога набавува противпожарна скала од 1,7 милиона евра. Абе да ги гледаш, да не знаеш дали да ги жалиш или да ги се смееш. Не знам што да кажеш. И те убедува дека таа скала вреди 1,7 милиони евра. И целата македонска јавност ја убедува, така е вика тоа. Опозиција лаже. А ова со реклами, бе, тоа треба да се, посебно специјално јавно обвинителство треба за пиар маркетингот и начинот на кој што испомпуваат пари овие владени функционери. И како корумпираат медиуми, и како корумпираат генерално агенции за испитување на јавно мислење и така натаму. Значи, пред локални избори, владата си прави анкети за своите политики и плаќа 100.000 евра. Од државни пари, пари на граѓаните, пари на кои што се граѓани на кои што се велите нема пари за електрична енергија, штедете, исклучувате клими, светла и што ти ја знам, нема пари за нив да им се помогне, ама има пари да им се дава на овие центри за испитување на јавно мислење, за да СДСМ си тера пиар кампањи пред локални избори. И ги има многу вакви случаи. Рашковски, овој со ќе видиме како ќе заврши. Ама какви луѓе се, замислете, ќе те ставам ја, вика, како генерален секретар, хонорарец во влада, ќе ти дадам одреден надоместок, ама пола или 500 евра или 100 евра ќе ми го враќаш на мене. Какви луѓе биле функционери во оваа држава. Од сите криминали што ги правил, тендери кои што гледаме дека земат провизија, и на некои луѓе таму ќе му зима дополнителен надоместок само за да се богати. И целата македонска јавност после ќе ја лаже од мекици на децата. Неќам, секам да споменувам семејства, ама самиот тоа го кажа. Какви морални накази ја водат оваа држава? Морални
и етички накази. До 100 евра му дошло, мислам, од човек. Гравај, што можеш, сега се 5 минути. Тоа има логика. Заев никако да го дирнат. Ако овој Боки 13-ка таму збореше мита, корупција, Заев знае телефоните да му се вештачат, билион, турска серија, индиска серија уприкаскава. Нема никако. Тоа е забрањата тема. Не сме Јолевски тука ништо да чепне. Оти босот ќе се налути, па оп, нема уставен судија, нема 9 години имунитет. Ќе заврши како тие другите, што се непослушните. Значи нема, пази, фирма на Заев добива грант од државава и никоме ништо вика. Вика, па он е бизнисмен. Абе 4 години бил премиер, бе. Све можно држава контролирал. Сите можни функционери ги поставил. Како бе може да нема истрага, бе? Замислете си во една нормална, замислете во Германија, во Франција, во една нормална европска држава, премиерот да добие грант од неколку милиони евра од државата и да го правдаа тоа. Вика, СДСМ, вика, он е бизнисмен. Ја мајката. Овие другиве така со нема за нив, живеат така, ќе се сноѓаат 6 пати поскапа струја, оти они не се бизнисмени, другиве само Заев одржава бизнисмен. Па фирмите на Заев да почнем да ги редам. Тендерите, па Рек Битола, ја не знам председателка дали имаме време, ако почнем да ги редам сега, СВ Инвест, па тие пријатели на Заеви, 6 милиони евра тендери, ни данок не плаќа. Абе, банка затвори, банка, Евростандард, банка, све струмички фирми, се близки до Заев, све кредити зебале, ништо не вратиле, затворија банка, око не им трепнува. Уште не убедува, горд бил на овој бугарскиот договор. Он бил горд. Што не понижуваат секојдневно овие бугариве, што емоција е тоа, не е рацио, не е тоа политика, емоција, идентитетот ми го уништува, он бил горд. Тоа што утре мојато дете треба да учи дека Гоце Делчев бил бугарин, дека Самуиловата држава била бугарска, дека немало холокауст во Македонија, тоа он бил горд. Тоа може на негово дете да му прави, како сака да го воспитува. Тоа е негово право. Ама моје дете нема да учи таква историја. И тоа не е политика, и тоа не е прашање на рационално размислување, тоа е прашање на идентитет и на емоција. И не може никој да ми каже на мене дека мојот македонски јазик не е македонски јазик како што јас го разбирам дека е македонски јазик. И не може да биде со бугарски корен. Па не Заев, Маев, Свети Заев нека е. Не бива, едноставно не иде. И допрва ќе се почувствуваат последиците од тоа. Семејствата тоа си ги изгрижуваат, тоа стандард. Еве зетот на сестра на секретарот на град Скопје добила јавни набавки од градот од 10 милиони денари, додека е Шилегов градоначалник. Тоа чисто да се почасти фамилијава, да има за слава. Тоа што се 10 милиони денари? Нека има. Има се, може се. Нивните 5 минути и терај. Оние двојните матични броеви што излегуваат 20.000 двојни матични броеви. Значи, може да има еден човек, има 2 матични брои, по логиката, по сомнението, може да гласа 2 пати. Значи, ти веќе во изборниот систем влегуваш. Нема Јолевски тука да се изјасни, да направи истрага до каде, што, како. Тоа нема. Ама, ако е некој барем малку близок до ВМРО, сечи што велат комарци, тука е експедитивен. Овој Рашковски уште не може да се оправат од тој софтверот за лиценци, уште не може да профункционираат како го обвинија. Образование. Господица Царовска, 120 милиони евра ќе троши на образование, ќе го реформира образованието и така натаму, никоме ништо,
ја сменија, си отиде женава, париве се потрошија, народов, гасите светло, стејате струја, бањате се еднаш неделно, нема пари, криза е. Значи, никаква одговорност за промашени проекти, никаква одговорност за потрошени милионски средства, буџетски пари, пари на граѓаните на Република Македонија. Другар на Заев си е, шибај, идемо далje. Никаква одговорност. Пак ќе повторам, сега за сега. За Дрогова, да не зборев. Исто кога сме кај Царовска, тој сопругот незин, или партнер, или заеднички живеат, или што и да е, човеков сите можни тендери за дронови снимање и сликање од СДС ги доби. Милионски. Оти само ону државава знае дрон да вози и да снима. Ти други немаат дрон, не знаат, само он. Сите тендери кај него. И никаква истрага. Никаква да излезе Јолевски, па да каже нема судир на интереси, испитавме, направивме предистрага, еве елементи, еве докази, се е во ред, се ништо, или спротивно доколку има да има некаква одговорност. Тука нема. Така што можам да зборам многу, ама заради сериозноста на ова што го правиме како позиција, тука ќе застанам во делот на криминалите кои што се прават во континуитет од оваа влада и како фирми во Рек Битола за еден ден работели по 26 и по 27 часа, иако денот има 24 часа, па им се плаќало толку, како тоа се случајно блиски луѓе до Заев и до Струмица, како се испомпуваат милионски цифри од Рек Битола на незаконски начин и се тоа Јолевски го штити, ама за производство на струја нема пари, за јаглен нема пари, енергетскава криза ќе ја пребродуваме молејќи се на на Господ и очекувајќи дека сите ќе штедат. Оти само тоа слушнавме од ова влада, долека гледаме како соседски држави набавуваат енергенци, јаглени, зимаат ефтини кредити, обезбедуваат пари за граѓаните како да ја презимат оваа тешка зима. Кај нас кризна состојба, тоа има криминал да прават. Оти кога се прогласува кризна состојба во енергетика, никој не им гледа како им идат парите, префрлаат пари на Рек Битола од буџет директно, таму овие фирмиве на Заев црпат пари, испомпуваат од буџет и супер. Тоа е кризната состојба, никаква друга суштина нема. Ама ќе збориме за тоа кога ќе дојде продолжување на кризнава состојба. Јас, иако не верувам, ќе повторам, не верувам, ама не сакам и не можам да изгубам надежта дека барем еден пратеник од владеачкото мнозинство ќе се надвине себе си, ќе му надвладее разумот и ќе покаже пркос кон ваквиот начин на владење во општеството. Затоа што вака не оди. Нема смисла веќе. Нема перспектива веќе. Нема кај да стигнеме веќе вака. Ние сме тие како чинители во општеството што треба да ги смениме работи. Не може друг да не ги смени. 100 преговори да почнеме со Европска унија. 200 скрининзи да ни прават. И уште 670 датуми да добиеме. Ако ние овдека не ги смениме работите, не бива луѓе. Не оди више. Покажете пркос, не гласате за еден ваков предлог. Народот тоа ќе го препознае и народот за тоа ќе ве награди. Затоа што верувате во оваа држава, во секоја демократија и во секоја држава. Народот наградува и народот казнува. Како сте тргнале, голема казна ви следи од народот. Благодарам.